спонтано и неформално пред седмата сила автентичниот состав кој веќе постои повеќе од 20-тина години, String Forces, по долга пауза со нова песна и спот ја актуализираат традиционалната урбана македонска музика со доза на модернистичко. Ние сме, песната која денес беше промовирана. Видеоприказната е в сушност настап на String Forces во едно скопско кафуле. А оваа песна е само почеток на нешто ново. Направивме материјал за албум, со тоа што има, мислам, уште не се комплетирани сите работи, тоа реално и нема никогаш крај. Ама со овој сингл, значи ние сме и спот, најавуваме дека ќе го пуштиме, ќе излезе, значи, албумот и се враќаме назад на сцена, значи да се активираме. Сега, откако го направивме материјалот, ќе има сигурно уште некој сингл после тоа, со спот и свирки, тоа е тоа. Иако составот на групата има неколкумина постојани членови и неколкумина кои се менуваат, оваа група ја задржа нивната препознатливост во однос на стилот кој го негуваат. Се потрудивме тоа да остане така. Видете, всушност, значи, екипата на String Forces не е значително променета. Значи, Ацо е исто вратен на материјалов. Ова сега зборам, ако гледаме така, од 2001 од Изофронија, со исклучок на тоа што ни е Дамјан Темков нов член во бендот, значи, останатото е практично истите луѓе и Аки, нормално, која ја менува Алфрида веќе неколку година, Алфрида е замината во Америка. И како год да погледнеш, значи, неминовно беше дека ние во некој момент едноставно како личности, како емоции ќе заличи на она што String Forces се препознатливи и звучат како што ги знаете, како што веќе сте ги чуле. Имаат музичка архива за која е жедна македонската публика, па и затоа најавија повеќе свирки. Значи, сега планот е дека ќе се свири, значи го направивме материјалот, беше, значи, траеше околу година дена цела варка, отприлика. Значи, цело работење, значи, креирање и снимање. Еве сега ги финиширавме тие работи, останаа некои ситни, нели, оние постпродукциски варианти. И нема што друго освен да седнеме да свириме. Значи, план ни е да почнеме низ Македонија, па ако се биде окей, ако тргне, ако има фидбек и интерес, ќе продолжиме и понатак. Ние сме музичко освежување за нов почеток на String Forces. Очекувате уште свежина со потпис на овој состав.